Успешен финиш на вториот дел од екстерното тестирање на матурантите во кочанските средни училишта. Тие го полагаа вториот дел од двата предмета по кои Министерството за образование одлучи да бидат екстерно тестирани. Во гимназијата Љупчо Сантов полагаа 200 ученици. Полагањето помина без проблеми. Полагаат во три термини. Првиот термин само што заврши. Помеѓу два термини има пауза од 30-тина минути во која што се врши проверка и прием на новите ученици, распределување во училницата. Знаете дека согласно упатствата од Центарот за средностручно образование и Државниот испитен центар се води посебно внимание учениците кои што полагаат исти или слични предмети, сродни предмети, да не седат еден до друг, за да се избегне можноста за нарушена комуникација, препишување и слично, односно да не паднат во искушение. А учениците, според коментарите од учениците по првиот дел од екстерното тестирање, и терминот и подготвителниот период беа добро темпирани. Согласно процедурата за спроведување на екстерното тестирање, за време на полагањето во училиштето беа присутни администраторот за информатичка технологија Миле Божиновски, претставник од Бирото за развој на образованието, советникот Татјана Лазаровска-Осоговска, кои го следеа текот на спроведување на екстерното тестирање. За разлика од минатогодишното тестирање, прашањата на матурантите им беа познати цел месец претходно, но термините и предметите по кои требаше да бидат екстерно тестирани беа објавени само два дена пред испитот. Од предметите денес полагаат граѓанско образование, математика за економисти, психологија, менаџмент, математика за учениците од гимназиско образование и граѓанско образование и други предмети. Оваа година малку има олеснување заради тоа што прашањата веќе ги има објавено на интернет и учениците доаѓаат подготвени. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев од вкупно 236 матуранти полагале 234-ица. Двајца ученици поради оправдани причини биле отсутни. Тестирањето го набљудуваа просветни инспектори, претставници од Министерството, како и од Бирото за развој на образованието, рече директорот на училиштето Димче Сребренов. 183 од вкупно 655 средношколци во Средното општинско училиште Ванчо Прке во Виница беа екстерно тестирани по повеќе предмети. Тестирањето кое го следеа државниот просветен инспектор Зоран Георгиев и надворешниот набљудувач Благица Андонова помина според очекувањата. Немаше технички пропусти во компјутерската мрежа, а учениците одговараа согласно нивните претходни подготовки и знаења. Екстерното го полагаа матурантите на материјал само од првото полугодие, а на крајот на годината во јуни ги очекува дополнителното државната матура. Останатите ученици од трето одделение до трета година средно екстерно ќе бидат тестирани на крајот од учебната година. Тестирањето е задолжително и без оценка од екстерно нема свидетелство. Покрај учениците со екстерното се тестираат и наставниците, кои ќе бидат казнети ако оценката од екстерно не соодветствува со оценката во дневникот кај учениците.